Во разговорите на председателот Иванов со членството во мултикултурниот центар и неформалните средби со граѓаните во Кочани и Оризари, беше посочено дека влезот на странски капитал и отворањето на нови капацитети во Кочани е значајно за напредокот на овој крај и подигнувањето на животниот стандард. Председателот ја посети и на селбата Усова Чешма, каде беше запознаен со активностите на локалната самоуправа. Во Оризари, Иванов беше информиран за текомните инфраструктурни проекти во селото, како и организирањето на јавен градски превоз низ Кочани и Оризари, што започна од декември минатата година, при што патувањето на жителите од ова населено место значително се олесни. Иванов оствари посета и на селата при Бачево и Тракање. Председателот во Кочани беше информиран за инвестициите на холандската компанија Антура во областта на хортикултурата, како и американската компанија од автомобилската индустрија Амфенол, која вработува 70 лица, во иднина бројот на вработени треба да се зголеми на 1500 лица. На средбите во Кочани беше изразено задоволство и што во американската компанија Johnson Controls во рамки на индустријската зона во Штип, во моментов се вработени лица од Кочани и Кочанскиот крај, а според планот во иднина е предвидено вработување и на уште лица од овие крајеви. Иванов поствари средба и со Сдруженијето на пензионери, чии членови ги представија нивните согледувања за севкупните состојби во државата и дадоа подршка на поголемиот дел од политиките што ги спроведува македонскиот председател.